Сметките за вода, струја, телефон се месечните обврски на сите граѓани кои треба да ги подмират своите долгови. Но дали граѓаните ги посетуваат продажните салони за плаќање или па ги користат електронските апликации за плаќање на сметките од дома? Според направените статистики, изборот за плаќање на сметките од дома е од страна на помлади граѓани кои користат електронски апликации на своите мобилни уреди или преку компјутери, но повозрасните кои не сакаат да опробуваат со новата технологија, ќе посетуваат продажните салони и своите сметки ги плаќаат на каса. Они плаќаат. Не, не можеме ние тоа да го работиме. Не, под преку телефон тоа ниш не дојде обзор за нас тие старите што сме. А он се што треба, ете, ќе сега треба ми ќе му се јавам, донеси ми таму 10 ли 15 или колку ми треба и тоа. Не ти ти плаќаш сино, знаете, плаќам ништо, јас сум слободен од се. Од се сум слободен ја. Пензионер, само јадам и пијам, ништо друго. Никако. Тоа децата плаќат. Ние пензионерите не видиме, не чуеме више. Кој ќе плаќа и онлайн и на каса? Не бива. Повозрасните граѓани кои се пензионери со огласни дека не се во можност да ги плаќаат своите сметки, па нивните деца ги подмируваат месечните долгови кон одредени оператори по нивни избор. Затоа што велат дека не се доволно искусни да ги плаќаат сметките преку телефон. Инаку сите оператори за плаќање на месечните долгови, односно комуналните предпријатија, мобилните оператори имаат отворена апликација на која на лесен и едноставен начин ќе може да се платат месечните сметки.